Во текот на изминатата 2024 година, според статистичките показатели, во обемот на севкупниот криминал, децата учествуваат со 12% во извршените кривични дела, односно од вкупно извршени 433 кривични дела, деца извршиле 51 кривично дело, при што можеме да забележиме дека имаме зголемено процентуално учество на децата во севкупниот криминал од областа на имотните деликти, а сторени од деца, во кој од поголем случај се јавуваат и како повторници на истите. Според статистичките показатели од областа на недозволена трговија со дрога и оружје за извештајната 2024 година, како извршители на кривични дела немаме регистрирано деца над 14 години како сторители на кривични дела, додека во делот на прекршоците има регистрирано еден прекршок со поднесено едно барање противправно по член 20 против еден малолетник. Во делот на нелегалната трговија со оружје нема регистрирано кривични дела или прекршоци по Законот за оружје. Во делот на организираниот криминал и економскиот криминал за извештајната 2024 година исто така не се регистрирани кривични дела извршени од малолетници. Што се однесува на општи криминал, децата учествуваат со 13% во извршените кривични дела, односно од вкупно извршени 394 кривични дела, деца извршиле 51 кривично дело, што може да се забележи двојно зголемување во процентот на извршени кривични дела во делот на општ криминал. По видови на кривични дела, деца извршители се јавуваат во следните видови на кривично дело: 39, 15 тешки кражби, три кражби, едно насилство, три насилство врз дете, едно разбојништво, разбојничка кражба, силување на дете, спречување на службено лице во извршување на службени дејствија. Од оваа статистика се гледа дека најголем број на извршени кривични дела, извршени од страна на деца и во оваа извештајна година, се тешките кражби, односно тоа се кражби со вредност поголема од половина просечни плати или пак кражби во кои е користена сила, совладување на препреките или други видови на насилно делување врз објектите или предметите кои се предмет на кражбите.